Мурен Демиров, бездомникот кој наместо да биде опериран е сместен во психијатриската болница во Бардовци, не е психијатриски случај и во моментот е во многу тешка здравствена состојба поради гангрената на двете стапала добиена од студ. Нова го пронајде на интерното оделение каде што не дочека непријатна миризба поради раните од кои му се распаднати двете стапала. Блед со последни сили, раскажа дека ниту една болница не сакала да го прими и моли да му се пружи медицинска помош. За овде не сум. Јас сум за хирургија. А немам ни книжка, немам ни пари, немам ништо, немам од каде да се... Зошто не го оперирата? Зашто, од каде не знам. Ме праќа, ја ми дава употи во сите болници и не ме прима. Сакате да си одите од тука? Кој сака да остане овде? Имате ли болки со нозете? Имам, како не, ден и ноќе не остопија. И во психијатриската болница во Бардовци потврдија дека Демиров не е психијатриски случај. Тој таму бил донесен со возило на итната медицинска помош од клиниката за торакална хирургија, каде што требаше да биде опериран, и тоа веднаш откако јавно пред камерите, екс-директорот Зоран Спировски и министерот Арбен Таравари ветија дека ќе биде згрижен и опериран на клиниката. Залудни биле напорите и укажувањето на раководството од психијатриската болница во Бардовци дека Демиров не е за таму и барањата до Министерството за здравство и Центарот за социјални работи да биде соодветно згрижен. Пациентот Демиров е носен кај нас од 8.6.2017 година, носен е со брза помош и полиција од клиниката за торакална и васкуларна хирургија. Со цел дека таму бил агресивен, сместен е кај нас, даване му е терапија, смирен е и веќе може да констатираме дека Демиров не е психијатриски случај. На него веќе му треба згрижувачка помош, значи да се смести во службите за социјални работи и тие да го превземат како случај. Ние неколку пати сме стапиле во контакти со службите за социјална работа, меѓутоа до сега не сме имале одговор од нивна страна, што да се прави со пациентот. И добра воја наша, значи, до сега го чуваме кај нас како пациент, меѓутоа веќе он не е за тука. Исто така и до Министерството сме имало пратено писмо, Министерството за здравство. Значи, и од таму сме барале помош, значи, и во два наврати повторно е пратен во клиниката за торакална и васкуларна хирургија, повторно е вратен со одговор дека нема потреба за хирушка интервенција. Како е сега пациентот? Сега е во добра психијатриска состојба. Значи, не е психијатриски, случај, вие само да. Го смиривте дека беше да, воздеви. Да. Тоа беше акутна состојба, меѓутоа сега веќе може да се констатира дека е во добра состојба психијатриска. Има потреба од други интервенции, меѓутоа до сега другите институции не преземаа одговорност за ова. Од Хелсиншкиот комитет за човекови права бараат итно да му биде пружена медицинска нега, а потоа да биде соодветно згрижен. Одговорност за случајот ке бараат од министерот Таравари. Тие денеска по кратка расправија на влезот во болницата, откако не им беше дозволено да влезат, успеа да го посетат Демиров, пошто директорот Ќамили на увид ја даде целокупната документација на пациентот. Ние разговаравме со лицето. Го прашавме дали сака да му биде извршена операција. Тој не негираше, кажа дека сака да оди во болница. Притоа ни укажа што е страшно дека тој самиот со таква состојба на нозете одел до болницата, односно амбулантата железничка, каде што му бил баран упат од матичен лекар. После тоа сам отишол во болница. Значи, државата воопшто не направила напор на тоа лице кое што е бездомно да му ја пружи потребната грижа и нега. Она што сега ние го видовме и документацијата говори за навистина сериозна одговорност која што некој треба да ја сноси во случајот. Почнувајќи од министерот за здравство, кој што беше запознат со случајот
и предпоставувам дека следи што се случува во медиумите, јас би му го поставила прашањето, бидејќи е тој самиот лекар и тој исто така треба да ја следи Хипократовата заклетва, како можел и каде му е совеста ваков човек со ваква здравствена состојба да биде сместен без соодветна нега и грижа. Ние за овој случај ќе бараме одговорност. Прво од министерот, понатаму и од оној психијатар кој што подпишал дека лицето, поради тоа што е насилно и поради што, тоа што манифестира насилство, дека треба да биде сместено во болницата Бардовци. Уште повеќе, што болничкиот персонал во Бардовци се обратил до Центарот за социјална работа, укажал дека тоа лице не е за болницата Бардовци, дека тоа лице не треба да биде тука. Мислам дека е ова навистина голема повреда на законот, на правата на Демиров, и ова само уште еднаш го потврдува она што ние цело време го укажуваме. Фактот дека е бездомник е она што го прави да биде во случајот маргинализиран, тргнат на страна од болничкиот систем и да му се заканува смрт поради повредите кои што ги има. Министерот Таравари тврди дека Демиров имал одредени психооргански проблеми и дека неколку пати бегал од клиниката за торакална хирургија. Најави дека веднаш ќе се заинтересира и ќе се презема чекори за соодветно да биде третиран. Значи, пациентот од моја страна директно беше упатен во клиниката за тораковаскуларна хирургија. Пациентот не седеше таму, значи беше битно вознемирен и уште тогаш ние консултиравме психијатар. Сега, за жал, тој завршило Бардовци, меѓутоа дека пациентот има психички проблеми, тоа е сигурно. Дали е за Бардовци, не можам со сигурност, меѓутоа овие денови можам денеска уште еднаш да се распрашам таму, во сабота можам да ви одговарам точно за што се работи. Знам дека кога го хоспитализиравме во тораковаскуларна, неколку пати бегаше и тој имаше, значи, гангренозни рани на нозете, требаше се оперира, тогаш беше битно вознемирен, не можеше никако пациентот, значи, знаете, тој е и бездомник, за жал, и беше стварно проблем да, како да се третира пациент. Што ќе биде ли? Не е без психијатриски, сигурно пациентот без имаше, ама најодговорно ви тврдам дека јас сум го видел пациентот, сум го посетил, има психооргански синдром кој што е психијатриска дијагноза, гарантирам и тврдам. Можда не е на артија, меѓутоа најодговорно како професионалист ви велам дека си имаше. Таму тврдат дека бил само вознемирен, го свириле. Јас уште во тек на денешниот ден ќе се распрашам, меѓутоа дека имаше психооргански синдром, тоа најодговорно го тврдам. Дали ќе биде згрижен? Секако уште денеска веднаш од мојот кабинет ќе превземаме чекори и активности за да се третира онака како што треба. 47-годишниот бездомник беше пронајден пред болницата 8 септември на почетокот на јуни и откако медиумите ја објавија сторијата, надлежните ветија дека ќе му се пружи медицинска нега и институционална грижа. Цели 3,5 месеци Муарем Демири е сместен во психијатриската болница во Бардовци. Тој чека да му биде пружена медицинска нега и институциите да се договорат каде ќе биде сместен понатаму. Thank you.